честитки за родителите и учениците за почетокот на новата учебна година. Училиштето Ацо Шопов во изминатите години имаше доста инвестиции кои што беа поддржани и од Министерството за образование, се разбира дека и од општина Бутел, се за добро на учениците. Можам да кажам дека едно од ретките училишта кое е целосно енергетски подновено. Условите за работа како на наставниците, така и на учениците се со сите стандарди и со тоа мислиме дека не само во училиште на територија на општина Бутел, сите училишта се спремни за почеток на новата година. Воедно и благодарам на Министерството за образование, кој што континуирано ни помага околу реконструкциите на сите училишта на територија на општина Бутел. Во овој период се прават инвестиции кои што се со финансии од Министерството за образование токму за подобрување на условите во физкултурната сала, односно соблекувалните, во училишната кујна, во тоалетите, во одредени тоалети, каде што имаше, да речам, минимален проблем во водоводот и канализацијата, значи се е тоа обновено, направено. Ние и со Советот на родители сме го дискутирале овие проблеми и еве дојде ред благодарение на Министерството да се и општината секако да се решат тие проблеми. Навистина ми е драго што денес имав можност да го посетам ова училиште од општина Бутел и да видам дека по сите протоколи ја спроведуваат наставата. Но главна цел беше и дискусија со наставниците од прво и четврто одделение, дали оди добро имплементацијата на новите наставни програми, како оди употребата на дигиталните учебници. Морам да кажам дека имаше задоволство и кај наставниците, но уште повеќе кај учениците. Во сите училници беа поставени учебниците на дигиталните табли и тие веќе спроведуваат настава по истите тие. Дополнително би сакала да апелирам дека сите наставници, ученици, раководства по училиштата треба доследно да се држат до протоколите, затоа што само на тој начин може да ја одржиме наставата со физичко присуство. Редовно имам координации и состаноци со директорите за да се потсетуваме на важноста од почитување на протоколите за да може да одржиме континуитет на настава, а од друга страна да го штитиме јавното здравје. Во изминатиот ден имавме само 14 позитивни случаи кои што немаат интернет трансмисија, епидемиолошките служби, државниот санитарен инспекторат си се на терен и си постапуваат согласно протоколите, но тоа е, морам да истакнам, 0,01% од вкупниот број на ученици во државата, затоа што во моментов со физичко присуство настава посетуваат повеќе од 233.000 ученици на територија на државата. Затоа само посакувам да овој процент остане во периодот кој што ни следи, заради тоа што само тоа е единствениот и најдобар пристап кој што можеме да го потребиме во оваа пандемија, тоа е физичко присуство во училиштата со почитување на протоколите. Секако дека како министерство, како локални самоуправи, како училишта сме подготвени за промена на моделот во секој момент.